Soborci. Еве два месеца водевме тешка, жестока политичка битка ширум цела Македонија, буквално секој ден. Во секој град ги полневме улиците, протестиравме, јасно ги искажувавме нашите желби и намери, јасно му порачавме на нашиот народ. Има на кого да се подпре во овие тешки времиња. Има кој да допре. Минатите недели и денови се изнаслушавме и од премиерот и од владачката партија дека никакви преговори за предвремени парламентарни избори нема да има. Денеска се постигна политички договор, договор зад кој што како гарантор стои Европската Унија, дека веднаш после локалните избори почнуваат преговорите за предвремени парламентарни избори. Победа! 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 Дека тие преговори мора да завршат и да се дефинира датумот за идните парламентарни избори најдоцна до почетокот на септември. Значи, на локални избори ќе одиме, предвремени парламентарни избори ќе има. Од денеска ја почнуваме битката за локалните избори. Некои велат, некои тврдат, малку ви се деновите. ВМРО ДПМНЕ од пред неколку дена ја почнале кампањата. Па ние во кампања сме цело време. Ние сме се наравно цело време. Бранко! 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 Ве повикувам сите вас. Ги повикувам сите наши членови, сите наши симпатизери, сите наши поддржувачи од денес до 24 март. Не секој саат, не секоја минута, секоја секунда да искористиме. Нас медиуми нити ни требаат, нити може да ги имаме. На Груевски се. Ама тоа што никој не може да ни го одземе, тоа што никој не може да не спречи е секој ден да бидеме со граѓаните, да бидеме со народот, да бидеме од врата до врата, во секоја улица, во секое село, во секое населено место. Ве повикувам да не го чекаме септември. Уште на 24-ти да ја завршиме работата. Уште на 24-ти да ги победиме. Да победиме на локални избори и со таа победа да одиме на предвремени парламентарни избори. Каде што ќе ги дочека големата народна казна Груевски и фамилијата ќе си одат од Македонија. Одиме до крај, одиме до победа.